vlaga mu apteka i u pozadina ide ona vekovi, vekovi, a jedna na, ovo je na pultov zastanala i vika, vika imate od toa, so mene u stvari vleze, vika, siga vika, ova naračav od matičan, toa diazepami, vika, da vika tuka se, vika dajte mi i dava ova kutijava otvara, tuka vadi šišence so voda otašna, го пие десе запамовал и вика, многу сум вика вознемирена, само ова ми е спас, вика, мачките болви ми фатија. Мачките болви ми фатија. Ова Ана Диазепам, и зема ова Диазепамов, ова уште иде у позадина, онака, векови, векови. И ова искача, ја дојдем на пулт и почињам, не знам што ме натера, значи ничим изазван, значи некев ни фора да направам, ни шала да направам, но стану излез од мене и викам, векови, векови, сите сме на лекови. И ова аптекаркава падна за пултот од смење и стадуе после 30 секунди и викам, и за вас инаку треба диазепам. И ја викам, не, за мене лети зен. И нов пазако имате, една нов пазако имате. Абе, луѓе, шо не е, шо викаат англизине, англизине, what's wrong with us, шо не е уред со нас, бе, да му ебам мајката, да му ебам. На лекови за секоја ситница, луѓе, за мачките болви фатил. Оној колата му ја гребнале. Оној, не знам, овој, го откачила женската, овој, не знам, значи, не знам стварно како ја, како стоиме со анкетиве, али ја мислам дека сме овој народ што е најмногу ставен на седатив во Европа. Аби ти не знаеш како се тресеше жена, бе. Мислам, жена, жена, така, од 36-7 до 42-3 години. Мислам, вознемирена, тука го бапна диазепамон со вода, значи не ни почека нешто да излезе бар надвор од аптека. Ете тоа, ја да одам да испазарам, па после ово она, битно, нов пазар. И лети зен, земав, да не ме фати тоа, да фата да се чеша, кај што не треба. Ај, чао. Мелания душ, сега после инаугурацијата ќе имаш голема куќа за чистењето. Белата куќа не се зачистува, да тоа. Тепи си ова, она прозори, само стакла да избришеш, не се бави. Значи, тука сум ти на располагање, ќе ти помагам. Ти можеш вака пред мене додиш со джогерот, ја позади тебе. И така, ако има нешто паднато хартивче да се, ја кесата тука за ѓубрет, ако има хартивче паднато, некој документ, некој ќе се наведнеш да го подигнеш, ја тука од позади да ти се најдам за хартивчето, мислам. И така, па да видиме, не чини сама жена, сама тукава куќа да чисти, не е тоа. Значи, овој сега ќе брка големи работи, овој муж ти сега ќе... Ама мора да се смируе со другар ми Путин, мора ова на многу работи да среди, така да ја и ти малце куќата да зачистиме тоа дона. И мислам, прво боно не ти наплатам ништо, Боже, паси тама работа. Башка не е лошо еден агент на Путин. Од мој калибар, не ви. Секретни агент Путина Куров, Сашо Куров. Така да, тука сум, не е лошо да има и руски агент у Бела куќа. Значи, тука сме да се помагаме, ако треба да се поднаветнеш, тука сум ја да ти помогнам, да се исправиш. Мата немаш ти проблеми ни со дисфуз хирнија, колко што знам, ни со ишиалгија, ни со реума, како пееше Драган Карафиловски бојс. Реу, вака пееш. Реума и денес помнува, една тајна за нас голема. Мелания, кога заедно ќе чистиме, јас со тебе, поточно јас за тебе. И така, глупости, збор.
bitch like Eden, are you waiting for me? Just call for me and I'll be there. At midnight, my mortal love. От како Меланија ми кажа дека е спремна да прави генералка со мене, знаете како сум се спремил. Чекам само хеликоптера да ме слета тука на паркинг и летам за Вашингтон, DC. Знаете како сум се спремил за вечерашната генералка со Меланија. Погледнете. Ова е за мијење подови, да не го рекламирам посебно. Ова е од мрснувач, значи онака рингла нешто правиш мрсно, прска и го прскаш после тоа од мрсу и после го бришеш само. Значи много јако сум спремен. Ова за јакни, она чистење кога е нешто јакни ве облека, нешто кожна галантерија и така натаму, тоа ја прави пиц, сјај, сјај. Ова во рецимо многу добро се одржи восок за ова е бришење на паркети, у Бела куќа, мислам дека е, таму има многу паркети. Ова е за тепање републиканци, она прскаше и републиканци е. Значи, Меланија, пичлак мој, спремен сум. Легни во ти стариот малце порано вечерва, ја доаѓам околу полноќ, околу 12 саат. Овај лозинка нека биде, ке ти прднам три пати долго, два пати кратко, така да знаеш дека сум ја. Баш ми е драго што пак си првата дама на светот, а јас ги бидам секоја штука за тебе. У секоје време, што би рекле вие словенците, мила Мели, лако прихајамо! Психијатар, да не имате некој на позив.